Собраниската комисија за избори и именувања го утврди составот на анкетната комисија која ќе треба да лоцира политичка одговорност за случајот со клиниката за онкологија. Рашела Мизрахи од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе раководи со комисијата. Според одлуката, анкетната комисија сочинуваат 13 членови и нивни заменици. Анкетната комисија се состои од 13 членови и нивни заменици, од кои 6 членови ќе бидат предложени од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, 4 членови од пратеничката група на СДСМ, 2 члена од пратеничката група на ДУИ и 1 член од Алијанса на албанците. Пратениците пак со една цел, велат се надеваат на единство и соодветна завршница. Овој предлог на одлука ќе треба да помине на пленарна седница, се надевам првата наредна седница во следната недела. Како и де, иако е ова закаснување од еден месец, се надевам дека не е тенденциозно, очекувам формирањето на комисијата да ја оствари својата задача, односно да утврди политичка одговорност за ваквото незаконито постапување. Без никакви калкулација прифативме идејата за формирање на анкетна комисија. Знаат претениците колеги од ВМРО-ДПМНЕ дека имаше одредени недостатоци во самиот предлог, заеднички го направивме одредени корекции и навистина сметам дека анкетната комисија за што ја формираме ќе има и завршница. Одлуката за основање на анкетната комисија беше донесена на 20 месецов. Предходно јавното обвинителство отвори предистражна постапка откако во медиумите се прошири информацијата дека имунолошката терапија за онколошките пациенти, дел од вработените на онкологија, ја крадале и препродавале на црниот пазар. Од основното јавно обвинителство пак вела дека во моментов нема нови информации кои можат да се споделат во јавноста, а според последното соопштение остварен е контакт со обвинителите од Косово.